Окей, добродојавте на сите, јас сум Ѓорѓе Светковски, имам 25 години и во ова видео сакав накратко да ви кажам за моето искуство во боричките вештини, што е Wing Chun Kung Fu, за кого е наменето, за кого не е наменето и што ќе научите во наредните 9 лекции. Во 2010 започнав да вежбам борење слободен стил. Причината за тоа беше за да научам како да се самоодбранам во реална ситуација, да стекнам самоодборба, емотивна стабилност, дисциплина, бидејќи во тој период осеќав доста гнев, доста стрес, доста емотивна нестабилност, така да сакав да се унапредам себе си, да се смирам и да го насочам тој гнев во нешто корисно. После неколку години дознав, приметив дека веќе тоа едноставно не ми прилега мене, тој стил на вежбање, тој стил на борење и сакав нешто да сменам. Од секогаш бев фасциниран од мал со боречките вештини од Кина, од Јапонија и барав нешто од тој стил, од тоа потекло. Така да во октомври 2013 година имав можност уште првиот тренинг да започнам да вежбам Wing Chun Kung Fu кај Сифу Горан Митровски. Он е феноменален сифу, феноменален учител. Бевме доста underground, доста некомерцијални, немавме константен флукс на нови ученици, но имавме, како да кажам, како фамилија бевме. Сите мои соученици ги гледав како браќа, како сестри и некако се склопивме во една фамилија. Учителот има реална пракса, има знање од полициска академија, од обезбедување и е доста успешен во Македонија за заштита на VIP лица. Така да, искуството беше прејако, уште од првиот тренинг осетив дека оваа вештина некако е наменета за мене и дефинитивно се пронадав, се залюбив во вештината. Потоа, после неколку години, исто, во 2018-2019, сакав нешто да сменам со Wing Chun, сакав да видам друга перспектива кај друг учител. Така да, отприлика во 6 месеци учев кај друг учител, кај некој од покомерцијалните во Скопје во Македонија, за да видам друга перспектива, да научам други угледи на тренингот, на како учат другите луѓе во Македонија, кај другите учители. И тоа беше доста интересно искуство. Потоа се вратив кај Сифу Горан Митровски, имав можност да давам часови групни, индивидуални тренинзи и со тоа уште повеќе си го кревав моето знаење. Бидејќи кога ќе го пренесуваш твоето знаење на некој друг ученик, студент, размислуваш на други концепти, на други перспективи, други принципи, како да го пренесеш тоа знаење полесно и поефикасно, за тој да се усоврши во пократко време и да има квалитетни репетиции на секоја техника, секој принцип и да знае точно зошто го работи тоа. Бидејќи кога ќе дознаеме зошто ги работиме работите, многу полесно ќе ги научиме и кога ќе ги екзекутираме, ќе бидат поефикасни. Во 2021 до нова година, отприлика исто 6 месеци вежбав кикбокс. И главната причина за тоа беше да имам искуство со други боречки вештини, поготово со спаринзи. Да видам што можам да научам од тие тренинзи, од тие борби, да кажем, нереални борби нормално, спаринзи, каде што вежбаш одредени атрибути, како што се тајминг, дистанца, моќ и брзина. Кога да влезеш, кога да се тргнеш, кај удариш, нели тука има и прецизност. Во меѓувреме секогаш си вежбаш насамо, секогаш гледав константно да вежбам. И уште првиот тренинг во Wing Chun Kung Fu знаев дека ќе имам визија, дека ќе сакам да станам инструктор. Бидејќи ово го гледам како долготраен процес, каде што ќе учам секој ден, каде што ќе се напредувам секој ден и каде што ќе сакам да префрлам се што знам кај другите луѓе. Бидејќи тоа мене ми помогна низ годините и едноставно сакам убавината на оваа боречка вештина да пренесам кај некој друг и да му помогнам да се пронајде себе си, да се напреди себе си, да знае како да се самоодбрани и да го трансферира тоа знаење и тоа самоодборба во било која сфера во неговиот живот. Океј,
Што е Wing Chun Kung Fu? Wing Chun Kung Fu потекнува од Кина. Стара отприлика, релативно млада вештина, отприлика 300 години. И е комбинација од стилот на жерав и од стилот на змија. Има интересна приказна како настанал Wing Chunот, но тоа секако е повеќе како мит, повеќе како приказна, но истинската реалност во ситуацијата беше дека таа вештина потекнува од Red Boat опера. Во тоа време имале доста рестрикции за вежбање боречки вештини и сите учители релативно се криеле на тоа место. Буквално во брод пловеле низ реки, имале доста искуство да вежбаат со други вештини од Кина, како што се некои од хака уметностите. И низ тој процес учителите, создателите на тие боречки вештини имале можност да тренираат со различни стилови, да гледаат што е практично, што не е практично и да ги скомбинираат на добрите принципи и техники во еден стил. За кои луѓе не е наменето Wing Chunот? Луѓето кои се мрзлеливи, недисциплинирани, кои не можат да следат инструкции или не сакаат да следат инструкции, кои што мислат дека релативно е лесно и брзо за да се научи некој стил на вежбање. Иако ако сте решителни и ако сте упорни, може да ги надминете сите тие проблеми. За кои луѓе е наменето Wing Chunот? За луѓе кои сакаат да научат самоодбрана во реална ситуација, да вежбаат практично, да бидат кои се отворени, кои што сакаат да впиваат други информации од други техники, од други стилови, од други боречки вештини, каде што сакаат да се борат, да прават спаринзи, да учат нови техники, да ги усовршуваат и да прават доста репетиции за сите нив. И најбитно од сето ова што ќе го кажам во наредните 9 лекции е да учите прогресивно. За секоја лекција да инвестирате најмалку 30 минути да правите највеќе репетиции што можете. Бидејќи кога ќе научите таа прва лекција, ќе можете полесно да проследите кон втората лекција, бидејќи сите лекции се поврзани. И бидејќи овој тренинг ќе биде соопфатен и фундаментален да ви даде основа каде што ќе може да се надградувате понатаму. Било да сте неискусен практичар во боречките вештини или искусен, или сакате да комбинирате некои принципи во Wing Chunот во вашиот стил. Во главно ќе научите, веќе кажав што ќе научите во наредните 9 лекции, така да во наредната лекција ќе научите за кои се трите главни принципи во Wing Chunot, како да ги практикувате во било кое време, во било која техника. И ако сакате да знаете повеќе за Сифу Горан Митревски, во дескрипција доле ќе можете да отворите неговиот YouTube канал и да гледате како генерално како ние работевме, како он работи, како ја имав можност да работам. И групно со него и приватно. Морам да кажам дека приватните тренинзи беа многу ефикасни. Например, нешто што можев да научам за 2 години, го научив отприлика во 3 тренинзи приватни со него. Така да, приватните тренинзи приметив дека се доста ефикасни во пренесување на квалитетно знаење. И сега кога ќе вежбаш со некој поискусен човек, што практично вежба секој ден и сака да се усовршува себе си, имате многу забрзување на знаењето и учењето. Така да, тоа е тоа што сакав се да кажам. Се гледаме во наредната лекција, така да започнеме со тренинг.